Да може човек да избира кај ќе се роди, што убаво би било. А не вака ќе те фрли животот кај што ќе посака. Ако беше така, дворот на чорбаџијата не ќе можеше да ги собере сите што ќе сакаат да се родат кај него. Така. Е, а пак нашава куќа ќе си останеше празна. Оти кое дете ќе сака да се роди во нашава куќа? Кое? Никое. Ама вие двете мене ли сакате да ми кажете? Мене ли нешто сакате да ми префрлите? А кому да му кажем, татко? На соседот Митре? Еј, таму многу аир ќе видов. Не лути ми се, татко, ама немажена ќе си останам. Ау, ќе останела немажена. Па ќе остане немажена. Да, колку ги имаш на плеки веќе на годините? А колку? Не прашувај ме, мајко, за годините. Не сакам да знам колку ги имам. Ама вие двете сето ова на мои плеќи сакате да го натоварите, нели? Тоа сакав да ти го кажам, татко. И јас си немам своја среќа. А јас си имав. Си имав моја среќа. Ама од кога се омажив за тебе, твојата несреќа ја згази мојата среќа. Е, си имала среќа. Ти да имаше среќа, не ќе се омажеше за мене. Не можам веќе да те слушам. И не ми се живее да ти кажам. Сега ќе одам. Ќе одам и ќе се ударам во најдлабоката и најматната вода ќе се ударам. Немој, мајко, немој, не прави го тој грев. Не, не, ќе одам и ќе скокнам во најдлабоката река што ќе ја најдам, ќе се ударам. Абре, Господи Боже, зошто ме казни со толку голема сиромаштија? Што ти згрешив и тебе и на сите други светци? Гледа што јадам. Цел живот јадам буковска сол и лут кромит. Понекогаш и пиперки, ама ретко. Зошто и мене не ме благословиш, па да донесам нешто убаво дома за јадење? Да не ми се лутат дома дека не сум домаќин како другите домаќини. Не можам да ја гледам веќе оваа сол. Помогни ми, Боже. Ќе ти благодарам цел живот. Свеќи ќе ти палам и сите друзи метари. Господе, па за ова ли те молев? Те молев да ме збогатиш, а ти од умот ме измести. При ум, без ум останав. Што сѐ ништо гледам пред мене. Зошто ми правиш вака, Господе? Не гледаш, пријателе, сѐ ништо. Вистина е, јас сум тука, јас цело време те слушам, што се молиш на Господа. А, те слушав како ти здодеало да јадеш лута буковска пипер, кромит јали леб. Ами јас сум тука, јас можам да ти поможам и чорбаџија да те сторам. Како ќе ми помогнеш? Како може чорбаџија да ме сториш? Можам. Кој си ти? Како може да ме куртуриш од оваа лута сол и овој кромит? Е, можам, можам, можам. Ама слушај. Пријателе, Чекај, мој пријателе, чекај да ти кажам, не се радвај пред време. За да ти поможам, ќе треба мене да ми служиш. Јас треба на вратот твој еден печат да ти удрам. Мур, а сетне ќе ми служиш. Ако го направиш тоа, не треба црква да градиш, ни манастир. Е, па добро. Ама кажи, кој си ти прво што сакаш да ми помогнеш? Еми, нели сакаш да ти кажам кој сум, ќе ти кажам. Само немој да се исплашиш и сетне да се пишманиш. А? Не, само ако ми помогнеш, ако ме направиш богат, не се пишманам. Е, па добро, ќе ти кажам. Јас сум ѓаволот Зерзевуло. Ѓаволот. Ајде, ѓаволот. Да, вистина. Ако сакаш чорбаџија да те сторам, наврти го врато и да ти го удрам муро. А? Само ако ме направиш чорбаџија. Ортак ќе станам со тебе, да не ја гледам веќе ова сиромаштија овде. Е, пријателе, велиш, ќе ме направиш богат, а? Е, па Господ се откажа од мене и сега нема на кого да грешам. И затоа ќе се ортачам со тебе, ортак ќе станам. Ај, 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 ти си се збрлавел, човеку, сам со тебе си зборуваш. А што ти е? Кој зборува? Па како? Па не, со кого зборувам? Сам со себе зборуваше. Зборувам? Зборуваше, те слушнавме. Како не си зборувал кога зборуваш? Па зборувам. Е, затоа зборувам. Ај! Еви пари. Еви пари. Сега мажи се за кого сакаш. А утре ќе ви донесам повеќе. Кога ќе земе, вака ѕидот, рамени. А чеканот не ми со глава. Енџи! Енџи! Не, да. Дај на сите во мената што пијат. Од мене, јас честно. А истере го. И на тие што пијат, и на тие што не пијат. Разбра? Аман, бре, пријателе, аман, не мачи ме толку. Па не сакаат да пијат. Сакате да пиете? Не, не сакам. Вие сакате да пиете? Не. Ете, гледаш, никој не сака да пие. Аман, остави ме на рамо. Донеси кога ти велам. Абе, пријателе. Јас не честам секој ден, ама од денес секој ден ќе честам. Ај, напивме по една, доста е од тебе. Видовме дека си заработил некои пари, наглани се качи веќе со тоа пиењето. Ај, истере го доставно. Добро. Значи, не сакате да пиете од мене? Ќе си најдам јас друга меана. И таму ќе пијам и ќе се честам. А еве, еве ти тебе неброено. Немој ти мене вака да ми фрлаш пари. Јас те служам како човек и сакам како на човек парите да му ги дадеш. Инаку не ти ги сакам парите. Не сакаш пари од мене? Не сакам. Знаеш ли, бе, кој сум јас?